You made me a, you made me a believer, believer. Јас сум Марија Савеска, имам 19 години. Завршив средно училиште во Браќа Миладиновци во Драчево и сум лице со церебрална парализа. Мојата состојба на што ме научи? Ме научи на тоа да бидам поборбена и да не се откажувам од своите соништа. Научи едноставно да бидам флексибилна во секоја ситуација. Порано мислев, поради мојата состојба, дека не можам едноставно да бидам танчерка, да бидам балерина и затоа едноставно си ја стишав таа желба, но откако се појавија Еурека, открив дека навистина можам. Навистина е предизвик да глумиш главен лик, особено пепелашка, бидејќи, нели, сите ја знаеме таа улога на чистење, перење, особено кога треба да глуми лице кое што е во количка. И затоа ја прифатив со возбуда, односно како еден предизвик. Првата Златна бубамара, заедничка Златна бубамара, важна за пепелашка да се добие, е вистинска чест. Сите сме еднакви овде, сите сме прифатени убаво, добро, еднакви сме едноставно. Морам да се потпрам на моите родители, а немам друг избор, а јас, да речеме, сакам нешто, но едноставно не може без нивна помош или слично, но ќе го надминем и тоа. Јас верувам дека ќе се случат многу големи работи, односно верувам дека само со труд, пак со појавување на нас и со објаснување на нашата состојба, на нашиот живот воедно, ќе се променат работите во општеството. Мојата порака е до младите е: прифатете не, огледајте се на нас, бидејќи ние покрај бариерите што ни ги налага и самата состојба, но и покрај бариерите што ни ги налага и општеството, односно оние архитектонски бариери што ни ги создава општеството, ние сепак успеваме да си ги оствариме нашите соништа. Би сакала да ги потсетам институциите дека нас секојдневно ни е потребна рехабилитација, но понекогаш таа рехабилитација знае да биде и многу скапа и ние не можеме секогаш да плаќаме од наш џеб.